Старата и дотраена водоводна мрежа во Тетово е причина за честа појава на дефекти. Поради тоа жителите на некои тетовски населби остануваат без вода за пиење. Надлежните свесни за ваквата состојба велат дека градот има потреба од реконструкција и проширување на капацитетите. Имаме 2 до 3 дефекта дневно, в принцип. Обично се работи за индивидуални приклучоци повише. Дотрајала мрежа, стара мрежа над, условно речено, над 50 години. Инаку со главните линии имаме помалку проблеми. ЈКП нема таква надлежност да гради нови линии или да ги реконструира. Ние работиме само на санација на секојдневните постоечки дефекти. Нормално дека градот има потреба од реконструкција, од проширување на капацитетите. Меѓутоа, тоа секогаш во координација со можностите на општина. Значи, општина е таа која финансира дел од општина, секторна општина кој во координација со ЈКП разговара на таа тема и се припрема за проширување на одредени делови, за реконструкција на одредени делови и така натаму. Повеќе од 500 литри вода во секунда изнесува издашноста на планинските извори, од кои Тетово се снабдува со вода. Тоа значи дека во летниот период градот ќе нема проблеми во водоснабдувањето. Во моментот градот Тетово располага со над 500 литри вода во секунда, што можеме слободно да кажеме дека се доволни количини за целиот град. Јас лично викам, поради хидрогеолошка слика ова година која е многу добра, очекувам дека летото ќе ни биде со доволни количини на вода и веројатно ќе имаме во таа смисла мирно лето. Како год да е, ние во секој момент можеме да го активираме и најновиот систем од Лешница, ако има недосег на вода, иако ја лично очекувам да барем следните 2 месеци ќе имаме доволни количини од изворските води, наши изворските води од Шара. И покрај најавите за доволни количини вода за пиење во текот на летото, сепак надлежните апелираат таа рационално да се користи, бидејќи граѓаните често знаат да ја злоупотребуваат токму во овој период за миење на улиците пред своите куќи или деловни објекти.